Националното помирување сепак ќе почека. Наместо закон за амнестија за собраниските настани, кој го најави независната група од 8 пратеници, координативното тело доправа ќе нуди идеи за нацрт верзија. На денешниот состанок се договориле дека доправа ќе се договараат, па поделени во 3 групи ќе работат на реформи, интеграција и помирување. Основните начела на кои што се заснова работата и функционирањето на интерпартиската парламентарна група за реформи, интеграција и помирување се токму овие 3 збора: реформа, интеграција, помирување и простување. 8 одметнати пратеници го потсетуваат премиерот дека нивниот глас на 19 октомври за уставните измени не бил бланко подпис, па го повикаа веднаш да почне со реализација на процесите кои што се условени. Ние, како независни пратеници, одлучивме дека треба да застанеме на таа страна на нашата држава и дека во оваа ситуација нема простор за импровизации. Единствен, искрен пристап од сите учесници може да доведе до квалитетно решение кој што ќе биде првенствено за доброто на сите граѓани кои што живеат во нашата држава. За впеток веќе е најавен следниот состанок на групата на кој ќе бил Пуканет и Заев. Ја повика и опозицијската ВМРО ДПМН да се приклучи на собраниското тело, иако тие веќе се изјаснија дека нема да поддржат селективна правда.